Во 20-тина минути долгиот говорот пред пратениците во Македонското собрание, високата представничка за надворешна политика и безбедност на Европската унија, Федерика Могерини, неколкупати го спомена заедничкиот успех за добиената неусловена препорака за почеток на преговорите за членување во унијата. Успехот е на владата, опозицијата, председателот, институциите и други фактори, рече Могерини, барајќи таквото единство да продолжи и понатаму. Овие резултати се заеднички резултати и за владата, и за опозицијата. И на опозицијата, и на владата им дава одговорност сега да ги обединат силите за идните чекори кои што треба да се преземат. Јас споделувате обврската за се грижите за иднината, иднината на своите граѓани и својата држава. Владата има одговорноста да го отвори просторот за целосно учество и вклученост на опозицијата, и опозицијата има одговорност да се вклучи и да придонесе конструктивно кон оваа работа. Таа зборуваше и за обединување на сите за да се остварат целите на мнозинството граѓани и побара таквиот начин на обединување какво што било за реформите да продолжи и во иднина, за како што кажа некои национални приоритети. Повторно употребувајќи метафората со видеоиграта и начинот на кој земите се приближуваат кон Европската унија, таа рече дека следно ниво е спроведување на усвоените реформи. Но како што ја нарече Могерини, импресивната работа што се завршила не било само на внатрешен план, туку и во однос на билатералните прашања и регионалната динамика. Овој парламент одигра значајна улога во договорот за добрососедство со Бугарија, кажа таа. Одговорност, прагматизам, визија за иднината, храброст, се и ќе бидат необходни. Уверена сум дека разговорите со Грција ќе доведат до решение кое што ќе ги задоволи двете страни. И уверена сум дека ова ќе биде и ќе прерасне во основа за идна обединетост на Европскиот континент. Имаме потенцијал да бидеме брзи и успешни во постапките за обединување на Европа, да се движиме брзо кон членството во Европската унија, додаде европската политичарка порачувајќи им на македонските колеги да инвестираат во единството и во демократските институции. Могерини од вчера престојува во Македонија. Посредбата со премиерот Зоран Заев упати слични пораки, а вечерта ја помина во Скопје на вечера со премиерите на 6 земји од Западниот Балкан.